Околу 2 тони расипано месо синоќа се запленети во скопската населба Шуто Оризари. Два камиони во кои се наоѓало месото биле паркирани веднаш до штабот на една од коалициските партии на Социјалдемократскиот сојуз, Партијата за целосна еманципација на Ромите, чиј претседател е Самка Ибраимовски. Според полициските информации, месото во камионите кои се без регистарски таблички е земено од Рисла. На терен покрај полицијата беа дојдени и пазарни, трудови и санитарни инспектори кои потврдија дека месото е од непознато потекло и без документи. Иако камионите беа веднаш до штабот, партиските членови и активисти кои се најдоа на лице место не знаеа во чија сопственост се возилата, но затоа пак беа информирани за нивната содржина. Тука не се продавало ништо. Тоа месо било внатре во камионот. Тука не се продавало. Не се делело тоа? Не се делело ништо тоа. Тоа е за кучиња. Тоа е за кучиња, нема врска тоа. Дали месото кое вчера го заплени полицијата навистина било наменето за храна на кучиња или, како што неофицијално се говори, за раздавање на луѓето како дел од предизборната кампања, останува да покаже истрагата. Од полицијата за овој случај најавија детали во текот на денешниот ден.